Во Свети Николе се реализираат повеќе клучни проекти поврзани со изградба и реконструкција на инфраструктура, но и витални објекти. Прво бевме на асфалтирањето на потекот Бел Камен и Рудина, потоа дојдовме тука каде што се гради нова противпожарна станица во општина Свети Николе, модерна, која што ќе ја нема, нема ваква во Република Македонија. Можам да кажам дека таа ни е донација од Американската амбасада. Паралелно со ова се работи на повеќе локации истовремено. Паралелно се работат повеќе проекти низ општината, се градат канализации во село Пеширово, за скоро време ќе започне втор крат и во село Мустафино. Имаме градинка која што се гради во село Ерџелија, ќе започне за една недела изградба на нова балон сала во просториите на Основното општинско училиште Даме Груев во село Ерџелија, ќе се асфалтираат потези во повеќе поголеми села. Ова се проектите кои светиниколскиот градоначалник Дејан Владев ги презентираше пред партиската потпретседателка Гордана Димитриеска Кочовска. Можам да заклучам дека еве и тука во Свети Николе градоначалникот заедно со неговиот тим работат посветено. Значи, за многу краток период, во рокот нешто повеќе од 6 месеци, тие успеа навистина да реализираат еден огромен број на проекти и да кажеме дека еве навистина промени се случуваат, нашите градоначалници сето она што го ветиле го остваруваат, како што впрочем еве и нашиот градоначалник во Свети Николе тоа го прави.